Универзитетот Гоце Делчев Штип и Агенцијата за цивилно воздухопловство во споставија со работка која во најголем дел ќе биде корисна за студентите од факултетот за туризам и бизнис логистика. Меморандумот за соработка го подпиша ректорот на УГД професор доктор Блажо Боев и директорот на Агенцијата за цивилно воздухопловство Горан Јандреовски. При ова Јандреовски изрази благодарност до ректорот за можноста за соработка. Се со цел за унапредување на едукативните процеси во универзитетот, а воедно и Агенцијата за цивилно воздухопловство да има можност да ги инволвира студентите и кадарот од универзитетот во процесите за развој на цивилното воздухопловство во Република Македонија. Начало во факултетот за бизнис логистика е некој што е најблизок до она што се случува во индустријата за транспорт. Ќе можат студентите да бидат информирани за некои едукативни процеси кои што се на европско и светско ниво поврзани со воздухопловство и со транспорт, да работат теми кои што се поврзани со транспорт со воздухопловство, значи ќе може да добиваат информации кои што се од важен карактер за изработка на добри студии. Заедно со универзитетот ќе може да се учествува на развојни проекти. Едно темите денеска во разговорот со ректорот беше и можност баш во ваква насока да се развива соработка. Ректорот на Универзитетот Гоце Делчев Штип, професор доктор Блажо Боев, уште еднаш нагласи дека УГД е во континуитет насочен и отворен на соработка со стопанството и тоа е една од темелните определби. И во таа насока и овој меморандум за соработка со Агенцијата за цивилно воздухопловство, за да можеме да некои студиски програми кои инклинираат кон ова насока, да кажеме, предмет на работа што има агенцијата, бидат вклучени во делот на нашите курикулуми, во делот на тоа да ангажираме стручници од пракса, од нивните, да кажем, нивните установа кои ќе бидат ангажирани во нашиот образовен процес. Од една страна, од друга страна и можност за нашите студенти да ги обавуваат своите практични работи и пракси во тие во таа агенција, и односно не само во таа агенција, во цел јавен сектор, да кажем, во целокупното стопанство, на темелно предвод на университетот. Знаете, тука немаме алтернатива во тој пат и мислиме дека е важно да нашите курикулуми одговараат на она што значи живот. Значи не може студентите да добиваат нешто што нема примена, мора да тие курикулуми се променат во насока на тоа да имаат примерливост во сферата кај што делуваат. Тоа е главната тема на оваа соработка со оваа агенција.